Пожарот кој попладнево зафати површина од 2 хектари во и околу селото Вранинци е изгаснат, информираше командирот на територијалната противпожарна единица Драган Апостоловски. Единицата од Кочани интервенирала со три противпожарни возила, 10 пожарникари и шест волонтери од Доброволното противпожарно друштво од Кочани. Значи, денеска околу 12 часот и 10 минути имаше пријавено шумски пожар околу селото Вранинци. Во селото Вранинци беше зафатена нискостеблеста шума. Имаше зафатено три објекти, куќа и помошни објекти, кои има и материјална штета. Површината околу 2 хектари има зафатено нискостеблеста шума. Ние од противпожарната единица интервениравме со три возила, со 10 пожарникари и шест волонтери од Доброволното противпожарно друштво. Пожарот е изгаснат околу 14 часот и 20 минути. Од територијалната противпожарна единица уште еднаш апелираа до граѓаните за посовесно однесување во природа, за да не се повторат пожарите од минатата година, да се избегнува палење оган на отворено, особено сега кога температурите се високи и може да предизвикат пожар од поголеми размери, причинувајќи посериозни штети.